koji napravi golači njegako tvojega mikrofrosina. Se topat? Kje ti zavitkam i za popat. Daleko je Soluni ta tvoja školija. Odam sa cvetko ti rađijata. Džabe me vozivo za pregata. Imal nekoj borč kon tate Mihael. A tate pak nema da mi sprati. Nemu je pravo, znaješ. Kako prvo dete sa kada rabotiš so negovo trgovijata. Ke bidam naroden učit, toa me bleče. Podalištava ti stavam drebni parički. Pazi tamo so kogo drugaruvaš sinko moj neopiten. Една швеќе ти кажав, какви се овие писанија во куферов? Опасни луѓе се шетаат наоколу, синко, и врбуваат невини момчиња како тебе. Мајко, тоа се книги и весници. Треба да им ги вратам на другарите од Солунскиот кружок. Ние сме млади и напредни луѓе. Не ми се седи под робство и тиранија, мајко. Ме плашиш, чедо, ме плашиш. И тој оган во очите. Со револуционерни искри се почнува, мајко. Што му е накараван, мајко? Заптија во дворот. Неќе е нарно. Бујрум! Бујрум, комши Сулјо, бујрум! Бујрум! Ама, зошто со пушка? Е, дебел, ким не е толку страшно. Да ви го пробам сладкото шупе. А, сега, сега. И после додиме со Сава до Кјумадот. На распит. Ако е распит, не е разговор. Бујрум, комши, бујрум. Некоја грешка, мајко. Јас не сум украл ни јаболко, а камо ли... Ни една да... ракија. А, сега, сега. Сулјо. Бујрум, комши, бујрум. Ама... Колко смете? Сава, врви рамо до рамо со мене да не мислат дека те водам. Што си направил, бе? Што си закашкал? Ништо, Сулјо, ништо. И јас не сум тука, учам во Солуна. Е, таму, таму. Гледај да не му го обрбатиш лицето на татко ти. Чесен човек е. Се занимава со трговија. Платја даноци на султанот да не е жив и здрав уште 100 години. Ачка, Пиморе! Ефенди, го доведов Сава Михајлов, како што заповедавте. Достанам? Јок. Сиктери капа капи. Многу си пораснам, бре, копил. Е, хајде сега кажувај, кој си, зошто си, кога си роден, зошто си роден, од кај си? Се поред и пропис. Дете сум на Михаил Јосифов и Фросина Дервишева. Ти изродија 13 деца. 11 сме живи. Машала. Машала. Ако, ако. Нека се множат слугите на црштината. Од богата фамилија ви рекол. А таквите предначат би додал. Ајде да се бунтуваат оние фукари што немаат леп да јадат по полињата и по сокаците, ама вие бре учените глас кревате, сус! Да не ти е мавна медна преку носот. Револуционери! Подпалувачи на империјата! И знам јас сите ваши песни. Прво цицата од мајчиното млеко, а потоа цицата идеи од оние бунтовници. Јане Гоце! Даме, Груевскиот! Ама, молк.
Ušte si mlado i zeleno, ne si počnal da se bričiš? Ama nije! Če te izbriči me nasuvo i na krvavo, tako da znaješ, ako ne se otrneš od pat od pokoj si kinisel. A si ktrci me. I umot v glava. Šuljo! Šuljo! Ajde, izklucaj go na ulica. Dobar dan. Uvedete. Koje dete je vaše da vi ga kažemo cekite? Niko je, a i site prate Sava. Golem odmuž. Zgodan čas da se zapoznajeme i da se poprikažeme, momko. Ja sam Dame Grujev. Onoj, Dame Grujev? Narodni tribun i sovorec na koca, da? Ja sam vaš. Sam srci i sam mladeško to mi djelo. Poznato mi je, prate Sava. Kako što i tebe ti je poznato da pred dve godine ja formirav me TMRO. Tajna makedonska odrinska revolucionerna organizacija, brate Grujev. Da. A ti se ušte ne si nezin člen? Zašto? Sakam, brate Dame. Pred tebe se klonam ako treba i na pismeno ti potpišem. Ja sam vaš za naše osloboditeljno delo. Potivko te molam. Tako i raboti. Za sega rabotim evo konspiracija. Ti si omiljen učitelj ovde. Od imenju našite i širije našata kauza. I vardi se od kodoši. Dogledanje ne znači s Bogom. Kako da stignem do tvojata soba, učitele? Zavisi koji si i što varaš v ovaa doba. Važen čovek sum. Gore ti se predstavam. Prvata vrata desno. Ti imame podolg i neprijatel razgovor. Ja sam Vasil Kančov, egzarhijski inspektor v Makedonija. Palam i gasam v site školi. A i dobro sam informiran. Povedite, gospodine Kančov, sednete. Počistem su. Nema da bideš. Koga će slušneš za pričinata na mojata poseta. Solidno si se sredil so našata plata. Imam domašna rakija za meze. Ne treba. I slušaj me so trezvena glava, učitele. Do nas i do mene, kako da recam, stignuvaat sekakvi poplaki. Sedni. Седни ти. Дење ги учиш децата, не сме сигурни што. Во слободното време агитираш меѓу кавадарчани и ги труеш со некакви слободоумни идеали. Мајко моја, зашто ли те плаќаме? Ги труеш со некаква битка што престои. Слушайте, господине. Не ме прекинувај. Не ме прекинувај, млад човеку. Решено е, јас проведувам до крајот на неделава да се збогуваш со учениците, а и со градот Кавадарци, од кој си решил да направиш револуционерно гнездо. Е, неќе може. Биди среќен, што не те суспендиравме. Ќе бидеш назначен за учител во село Ракита, Кајларско. Тоа безмалку е на крајот на светот, колку да знаеш. Толку. Заминувам. Подај ми ја паларијата. Но зашто приватна посета за официјално решение? Од тебе очекувавме да бидеш експонент на великобугарската политика, а ти
не ја свати нашата доверба и нашата порака. Но се уште има време за тебе за поправен испит. А за тоа, зошто не ти извести в училиштето? Работиме без сведоци. С Богу! Сава Михајлов Савата бил преместуван до учителствува на повеќе места низ бедна Македонија. Бил главен учител во второкласните училишта во Неготино, Богданци и Гевгелија, но паралелно со тоа, насекаде основал и ширал мрежа на револуционерни кружоци. Организацијата одолговлекувала да го облече во комицка одежда, им бил потребен во позадината. Во 1901 година тајно бил назначен за раководител на Горно-Джумајскиот реонски комитет на ТМРО и иницијатор и учесник во акција која одекнала ширум светот. Јас сум за предлогот на Сава. Да се грабне американската мисионерка Хелен Стоун. Потоа ќе ја ослободиме за откуп од многу турски лири. Ако го сториме тоа ќе не гони неброен турски аскер. А зимата е на прагот. На организацијата очејно и требаат пари за ново оружје. Добраќа, не ќе се креваме на востание со вили и секири. Имаме информации кога и каде ќе се движи карванот со Хелен Стоун. Една заседа. И таа е во нашите раце. Не можеме сами тројцата да одлучиме за тоа. Ќе го известам Делчев. Треба брзо да се делува. Мојата чета ќе го направи грабнувањето. А светот? Па нека му се скине малку салонското спокојство. Нека чуе дека жална Македонија пишти под робски јарем. И ве молам, браќа, да се приклучам кон некоја наша чета. Доста војував без барут. Врховистите не подкупуваат одвнатре. Не тераат да се кренеме на востание пред време, неподготвени. Ветуваат поддршка, на крај ќе не остават на цедило. Инаку, ме убедивте. Заседа за американката Хелен Стоун и дебел откуп да ја пуштиме на слобода. Савата. Јас сум за. Ние не сме друмски разбойници, туку револуционери. Еден од вас ќе однесе писмо до американската мисија. Нека го мрнат малку задникот за да ја спасат нивната членка, мис Стоун. Брату, преку реки и суводолици, да ги заметнеме трагите пред турските потерџи. А дека ќе се изнатрчаат како бесни пси, глава дава. I don't understand. Ќе разбереш, ќе разбереш. Аргир Манасиев. Брате, Сава, врховистите подпомогнати од наши малодушници и други заблудени синови не надгласаа на Солунскиот конгрес. Македонските окрузи се неподготвени, а ваму да се дига во станије... Избрзано. Се согласувам. Народот треба да се подготви. Треба да учи да нишани, да ракува со бомби, со динамит. Неќ ни населаните од Балинци им кажав, Бугарија нема да не ослободи. Сами ќе се ослободиме. Со добро организирано востание. Тие, Божем, наши соседи и побратими, а ваму лажговци.
дале зарек на бугарскиот двор поштук да не остане од автономна Македонија. Лично, од Гоцета Делчев, барај средба со генерал Иван Цончев. Нека не испраќаат врховистички чети во Македонија, нека се воздржат. Лесно ќе ги свртат пушките против нас. Искрено не се надевам на голем успех. Тврди глави. Мојата и твојата чета заедно бројат 80 пушки. Нема да стоиме со скрстени раце. Ја имам истата мисла. Фитиљ. Покрај разногласието меѓу македонските револуционерни дејци, на 2 август 1903 громогласно и со почетни успеси во сите реони почна и линденското востание на македонскиот народ. Четите на Сава Михајлов и Аргир Манасиев, иако не биле директно вклучени во Крушевскиот вител, борбено се ангажирале против османлиите во јужниот дел на Македонија. Го урнавме мостот меѓу мрзенци и Гевгелија. Ни наш, ни нивни. Остана уште овој кај Демиркапија. Од надвода, под вода. Само нешто премногу тивко ми е наоколо. Се плашиш од стапица? Малку мина знаја за нашиот план. Доста е само едно предавничко уво. И после? Кодошија, брате Аргир. Мислиш провала и бусија. Ќе испратиме извидница, Алексо, Ташко и Јован. Ќе одат ползејќи до мостот. Ако разне пушка, назад. Thank you.
izgor. Makedonijo.